Покрај добропознатите електронско банкарство, кредитни картички, отплаќање на рати, конечно нов начин на отплаќање, кој прв го воведе интернационалната Лихва Банк Груп. За таа цел на линк го имаме директорот на банката. Кажете ни како дојдовте до идеја за овој иновативен метод на отплаќање? Благодарам за шансата да се појавам во емисијата. Видете, ние како банка секогаш се грижиме за нашите клиенти. Ние знаеме дека многу од граѓаните не можат да ги исплатат своите кредити или долгови, па затоа по многу анализи, по многу анкети, по многу разговори стигнавме до едно решение кое е испробано во текот на историјата многу пати. Така, да. За што поточно станува збор? Па, нашиот пиар оддел од банката направи едно прекрасно видео, па ако може да го пуштите од студио да го видиме. Секако дека може. Режија? Во време кога сѐ повеќе луѓе имаат проблеми да ги отплатат своите долгови, Лихва Груп нуди решение за задолжениците кои не се кредитоспособни, а сепак се задолжиле. Едно универзално решение, проверено низ историјата, реосмислено, реинвентирано, реинволвирано, реразмислено, реобмислено, па реизмислено, испробано во Египет, во Римската империја, во почетоците на американската држава. Конечно и кај нас. Боле роб него гроб. Во секоја наша експозитура, оние кои не можат да го отплатат кредитот, можат да достават еден член од семејството. Човекот треба да е на возраст меѓу 18 и 65 години и да биде работоспособен. Во зависност од висината на долгот, имате шанса да станете сопственост на банка во одреден број на години. Потоа, ние ве пуштаме на работа на земјиштата што ги имаме земено преку хипотеки, каде што работите шест дена, а седмиот ден може да се вратите дома. Конечно и кај нас. Боле роб него гроб. Одлично, многу убаво сработено. Ви благодариме за вклучувањето, а вие, драги гледачи, побрзајте со пријавување, очигледно ќе има многу интерес.